Македонија нема ниту градобини ракети, ниту средства за авионско засејување на облаци, кои евентуално би спречиле катастрофално невреме. Надлежните тврдат дека причина за ова е конфликтот во Украина, кој предизвикал недостаток на овие материјали на светските берзи. Првиот човек на Центарот за управување со кризи вели дека никој не може да биде доволно подготвен за силни временски непогоди како што деновиве имаше во соседството и апелира граѓаните да ги следат прогнозите и да внимаваат кога доаѓа невреме. Апелирам до граѓаните при најава на силно невреме, периодот кога е најавено невремето да бидат на релативно безбедни места, односно да бидат внимателни каде се движат, бидејќи се покажа дека прогнозите на УХМР се доста прецизни. Но во случај да ги зафати невреме, треба веднаш да се тргнат од отвореност, затоа што во воздухот летат различни предмети. Оно што се случува во Србија и Хрватска е навистина исклучително ретко и таму можевме да видиме навистина едно страшно невреме, има и загинати. Кај нас сепак невремето беше во далеко помал капацитет, интензитет. За разлика од Македонија, Србија се справуваше со бурата користејќи градобини ракети за да ги раздвојат облаците што веројатно и ги намали последиците. За вчерашното невреме кај нас пак, на телефонскиот број 112 во ЦУК се јавиле повеќе од 60 граѓани. Оттаму информираат дека во главниот град имало многу паднати дрвја и бандери, оштетени возила, скинати кабли, како и штети на земјоделски површини, но нема пријавено повредени. Од управата за хидрометеоролошки работи вела дека вчерашното невреме било само периферијата на тоа што се случуваше во соседна Србија. Услови за таква нестабилност може да очекуваме во среда во ноќните часови према четврток, меѓутоа не со таков интензитет како што се случува на северот нашето подрачје. Инаку Македонија утре и задутре ја очекуваат жештини над 40 степени, па нагли временски промени. Портоколовото метео предупредување на опасност од високи температури ќе трае се до вечерните часови во среда, кога се очекува дестабилизација на времето, заладување и можна појава на локално невреме.